Министре, 2,5 часа средба со лозарите вечерва во Кавадарци. Како ја оценувате оваа средба и еве, имали заклучоци од истата, ќе се преговара, разговара, ќе имали добра откупна цена годинава? Во редицата на средби вечера сме во Кавадарци со лозарите и со винариите. Тука беа пратениците, градоначалниците од целиот регион, од Тиквешијата. Имавме многу позитивна и конструктивна, како што кажавте, 2,5 часа средба и дебата, на која што се отвори и суштински работи. Јас, ако овде пред неколку години сум бил постојано со барање решение на проблемите поврзани со повардарие, со винарии кои што не исплатиле грозије кон лозарите со години или за неисплатени субвенции и така натаму, денеска констатиравме дека порешавањето на проблемите по законските измени кои што беа направени, по обештетувањето кои што беа направени кон лозарите, по исправањето на неправдите кои што беа нанесени во претходниот период, веќе нема винари кои што не се дел од системот, не исплатиле грозје кон лозарите. Сметаме дека тие се заштитени, се донесоа низа на мерки, како што е зелената нафта, како што е решавањето на останати проблеми, низа на развојни мерки. Меѓутоа, овде дебатата беше концентрирана и фокусирана како да здружено и заеднички ги решаваме проблемите. Првин, пораката до сите здруженија кои што ги представуваат лозарите е да бидат регистрирани во Министерството во рамки на подсекторските групи, особено во рамки на подсекторската група за вино, каде што се сите релевантни фактори и институциите, и агенциите, и винариите, и производителите, лозарите, и Министерството, и каде што се дефинираат мерките и политиките кои што се потребни за целокупниот сектор да оди напред, за да се зголемува производството, за да се зголемува извозот и така натаму. Она што оваа година бројките го покажуваат и што радува е што околу 30% во оваа година имаме зголемен извоз на флаширано вино од нашата земја во странство, и се поголем број, односно процент, е токму на флашираното вино кое што се зголемува, и тоа е изголемено и по вредност на извоз. Тоа покажува дека ние како земја токму во тој правец треба да се фокусираме. Да се поголем извоз имаме на флаширано вино, да се зголемува вредноста на извозот и паралелно со сите останати мерки да го поддржуваме секторот. Овие две години лозарството и лозарите беа поддржани со 10 милиони евра преку COVID пакетот, дополнително на субвенциите кои што ги добиваат за лозови насади, и секако и винариите исто така беа поддржани. Но она на што треба да се фокусираме во овој момент и што ги информирав сите засегнати вечерва и што сметам дека е клучно, тоа е постапката за изработка на новиот закон за виното, која што е пред крај. Крајот на април веќе ќе биде отворена дебата со јавноста, ќе го имаме првиот нацрт, драфт, верзија на законот од страна на работната група. И тоа беше и клучната дебата оваа вечер, дека ни треба нов закон, подолгорочна стратегија и нови правци и функционален закон кој што ќе се применува. Овој закон фокусот го става на географските индикации, заштитата на различните виногорија, но и регистрацијата на организации во рамки на виногоријата, кои што се репрезенти и на производителите на грозје и на производителите на вино. Законот ќе дефинира дека на ниво на секоја виногорија мора да има репрезентативни организации, а во основањето на истите клучен збор ќе имат 51% од производителите на вино од тоа виногорие, што значи дека се движиме кон договорно производство и во секторот на лозарство и винарство, и заштитата на различните сорти, контролата, одредени надлежности кои што денес ги имаат институциите, ќе бидат пренесени на овие организации, а клучна улога во тие организации ќе имат мора да имат минимум 50% од производителите на вино. Меѓутоа и на грозје. Меѓутоа тоа ќе значи дека тие самите ќе регулираат
и во делот на квалитет, и во делот на производство, и во делот на количини кои што треба да ги произведат, за да не ни се случат вишоци, за да нема хиперпродукција, за да може да произведеме што подобро и поквалитетно грозје македонско, за што подобро вино, кое што ќе биде што повеќе извезено, што повеќе флаширан извоз во флаширани шишиња, и на тој начин и во тој правец да ги движиме нашите политики. Секако дека едни од клучните прашања беа дали во законот ќе биде регулирана производната цена на грозјето. Едно од прашањето кое што ќе биде отворено за дискусија, знаете дека секоја година во овие дебати се цените во прашање, и токму затоа овој закон ќе го третира, односно ќе го отвори прашањето дали и можноста за внесување во законот на производната цена на грозјето, што ќе го прави одредена институција која што ќе биде акредитирана на некој начин од сите страни и признаена од сите страни, и што ќе биде репер и ќе влијае на откупната цена на грозјето, што е проблем на некој начин секоја година. И се отвори уште едно прашање што исто така законот ќе го третира, а тоа е роковите за исплата на грозјето. Како што кажав, денеска ги немаме проблемите на заостанати исплати од пред повеќе години или на пропаднати винарии кои што должат кон лозарите, па државата креираше различни инструменти со закони како да ги обештетите овие лозари. Затоа и ова прашање ќе биде третирано во рамки на законот, односно можноста да бидат скратени роковите за крајните рокови за исплата на грозјето. Ние сме тука како министерство да ги штитиме интересите на лозарите, на производителите. Ова е значена после тутунопроизводството, ова е извозно ориентирана гранка, втора по големина, како што знаеме, затоа е значена и за нашиот целокупниот земјоделски сектор. 20% од бруто домашниот производ во рамки на секторот земјоделство потпаѓа на ова гранка, и затоа е и нашиот целокупен интерес да работиме на што подолгорочна стратегија, решавањето на проблемите, на маките, еднаш за секогаш, и верувам дека заедно со сите чинители, градоначалниците, пратениците, овој пат, без оглед кој од која партија е, без оглед кој чии интереси штити, ние сме тука заедно и оваа вечер ја праќаме таа порака дека ги штитиме интересите на целокупниот сектор, на сите лозари, на сите производители, и заеднички ќе ги бараме и останатите и долгорочни решенија. На заклучок на Совет на Општина Кавадарци, на наше барање, сите градоначалници од регионот, пратениците заедно со министерот, прва средба оваа година во врска со лозарството и откупот на грозјето за реколтната 22 година. Продуктивна средба, средба, да не кажем, компактна, каде што барењата ги усогласивме заедно и со министерот, и со пратниците, и со земјоделците. Барењата се многу едноставни и се скромни од делот на лозарите. Мислам дека е крајно време да се смене законот, кој што веќе му е во работна верзија како закон, да се донеси нов закон за утврдување на производна цена на килограм грозје по сорта. Тоа е многу битен момент. И второ, што би го извлекол јас од цело состанок, е тоа што ќе се бара алтернатива за откуп на вишок на грозје или откуп на грозје кој што не му е потребно на винарците постоечки комерцијални виспи. Она што го предлагаме повеќе време, а тоа е да се во некоја постоечка фабрика или изгради фабрика заедно со дестилерија. Лозарите се домаќини луѓе, ние е и јас лично како градоначалник стоам позади лозарите, тие се спремни. Тие се спремни да соработуваат со Министерството со винарските визби. Министерството е спремно, очекувам дека и винарските визби ќе бидат спремни да соработуваат со винарите, со лозарите, и дека нема трудот и макта да им го земат бесплатно и тој гнев што постои долго долг период да биде продолжен и понатаки. Очекувам оваа година да има слух и од винарските визби. Меѓутоа, крајното решение е алтернативен откуп, изградба на дестилеријата и за гарантирана цена производна на килограм грозје. Со тоа ќе подигнеме свеста и килозарите, меѓутоа и ке и младите лозари, да можеме да се вклучат во делот на одгледување и производство на грозје. Инаку, се друго што можеме да кажеме, и субвенции, и било шо е на терет на државата, и е еднострано, и мислам дека
не заслужува ни еден производ, а најмалку грозето како стратешки производ на државата да биде подценувано со субвенции и да биде на дополнувано со субвенции во цел да цената да се постигне некаква задоволителна цена. Мислам дека тоа винарски визби добро и мудро до сега го менаджираа и нашата цел со тоа е да субвенциите со тек на време и да не постојат како субвенции, меѓу тоа да се постигне реалната цена по килограм грозе. Реалната цена по килограм грозе е лесно утврдлива на секоја година на почетокот, врз основа на економските параметри на репоматериалот, на трудот, на сите оние заштитни мерки кои се користат во делот на лозарството и ставена амортизацијата која што е 20 до 25 години на еден лозов насад да може да се обнови. Така да јас сум задоволен на целокупната средба и градоначалниците и сите пратници и советници кои ќе беа присутни тука и се надевам дека заедно со министерот надворот сите други околности дека ќе ги надминеме проблемите и дека оваа година треба да биде од почеток кон она што треба да го довршиме, а тоа е алтернативен откуп за гарантирана цена и за гарантиран откуп. Тоа е мирот и спокојот на луѓето и развојот на земјоделието. Ние сме една држава кај што сепак без земјоделие не може. Индустријата е далеко од нас, меѓутоа за тоа го имаме благодетот на делот на земјоделието, благодетот во делот на сонцето и плодната почва која што ни дава квалитетен производ. Како преокупација во собранието, пратеник од Теквешијата и од Кавадарци, донесувањето на измените и дополнување на Законот за земјоделие и рурален развој и Законот за вино ми се преокупација. И тоа беше и застапувањето на оваа средба од моја страна, каде што инсистирав да покрај спроведувањето на постојниот закон во делот на навремено објавување на откупните цени, истакнување на откупните места, на контролата на шечерноста и на количините, што е улога и на Државниот инспекторат, на која што има многу реакции, да се изврше и необходно во однос на откупната цена, да се изврше една новина, која е крупна цел за сите земјоделци, а сега збориме ние за лозаропроизводителите, а тоа е утврдување на производна цена на винското грозје по сорти. Тоа да го праве државен орган, односно под, се вика тоа, подсекторска група за лозарство и вино во Министерството за земјоделие, а да го верифицира научна институција, тоа е Институтот за лозарство и винарство. И тоа да биде рамката врз основа на која како производна цена ќе се преговара за откупната цена на винарите. Ја на ова ќе инсистирам. Јас ќе се целосно посветам на оваа работа со анимирање на другите пратеници од земјоделски региони, посебно кај што има и лозови насади, и со лобирање. Многу ме радува што министерот за земјоделие, верувам и владата, имат разбирање кое што треба да се усогласи со винарите. За винарите ова да успее, што е кон стратешки интерес на лозарите, мора да со винарите се паралелно превзимат мерки, кои што пак ќе бидат во функција на продажната цена на виното. И во таа насока и обезбедување на пазари, но и стимулации за извоз на вино и обавезно да стимулациите бидат поврзани за винарите, да случуваат обрзувачки договори, па да речеме и годишни и подолгогодишни со лозаропроизводителите и со тоа го дадат придонесот. Исто застапував и за испитување на можноста за намалување на рокот за испота на винско грозје да биде до, нели, најмногу до Свети Трифон, што е традиционално за нас, како и спроведување на програмата за субвенции и во тие рамки за субвенционирањето, моје застапување е да, како и до сега и понатаму, државата интервенира во однос на приходите на земјоделските стопанства. Пак ќе кажам конкретно за земјоделските стопанства на лозаропроизводителите да биде еден надополнувачки фактор и тоа баш на оние што се вистински земјоделци, оние со новите системи што за испитување на дали е обработливо земјоделското земјиште, да
се направи на некој начин концентрација на средствата од колачот на субвенциите со најголемо учество на вистински земјоделци, на регистрираните земјоделци, на младите земјоделци, на жените земјоделци, да тоа биде у функција на развој на лозарството и на винарството кај нас. Добро е што Државниот инспекторат е вклучен во самата иницијална фаза на законот за вино, каде што, бидејќи многу работи почнуваат од Државниот инспекторат за вино во секторот вино, кој што е една од после тутунот најрегулирана, па така и да завршуваат. Откупот е исто така наша примарна цел, меѓутоа и сега строго вршиме контрола на исплата, а ова што го спомна пратеникот, се разбира како ќе се донесе законот, така ќе вршиме ние контролата, за да бидат на време исплатени сите лоздари. Инаку околу повардари исто се дискутираше, пратеникот знае, ние успеавме една со заедничка работа со пратениците и со агенција за поддршка на рурален развој да се исплатат сите. Буквално сите, освен оние некои правни лица кои се влезени во штетна маса или исплатени се, мислам, околу 600. Тоа беше голема работа година и пол дена. Добро е ова што исто така ќе бидат, ако да се обраќаат и ги решаваме еден по еден. Има некои технички проблеми, има некаде погрешна трансакциона, смена или така натаму, но мислам буквално дека сите ќе бидат исплатени. Околу малите винари, она што го ветивме, го направивме. Инспекторатот тука има многу активна улога. Добро е што тој број расте, веќе 80-90, дури вашите колеги прашуваат. Вчера беше еден да изјава ваква бројка таква, така да ние ги упростивме процедурите максимално. Активно ќе учествуваме во законот за вино да уште повеќе бидат поедноставени. Зборувам за да им се олесни на луѓето, бидејќи на среден рок, по моје мислење, може би не 75% како што Словенија, но малите винари ќе дојадат до 20%, кога веќе ќе бидат значаен фактор. Да. Средбата како средба е добра, затоа што сега сите наши барања му ги изложивме на министерот, на инспекторатот, за тоа што во Тепишијата се оде наопако. Гројз, прво треба да се донесе закон. Закон за гројзе. Цената да се знае, која шечерност, цена, шечерност и колку планират винарите. И да имаме вразувачки договор за двете страни и откупувачите и винарите. Зошто ли? За тоа што не може сега пет берба ти кажува колку сака и после останува 20-30 милиона кило гројзе. После барахме за како на другите земјоделски гранки што дават за ѓубре. Исто и нас да не дадат помош за вештичко ѓубре. Барахме за да се исплате ваквото од суша, што има помелани од суша, од непогодата. Барахме пак за... имаме проблем со водостопанство, затоа што секоја година, пет години се на власт, се сменија 4 министри и сега ние здруженијата станаме како инструктори. Секоја година нов министр и сега вика многу барања биле. Па 4 министри, по 3 барања и сите ги почнуваме и сега може и овој ако си оде и пак почнуваме се одново. И вака не бива, додека не седнеме у министерство, а не сега само да бидат 2-3 винари, додека не седнеме здруженијата во министерство за земјоделие, винари и лозари, да одредиме цена, колку ќе откупат, колку не. И не е касно, зошто ли, затоа што до сега му нудевме, ако винарите се плачат дека му стоело половину, но колку ако винарите му стоја половину, има начин. Има начин, државата нека не обештета што бараме зимото да го кроиме на резник, сега нема да го кроиме на резник. Нека државата нека не даде по 8 динара, например, 9 динара, ако винарите ви сега на состанок откажат дека не може да го откупат, ние ќе го сукиниме гроздето, и да се реши проблемот, а не само трошкови да стварам. Се разговарало и околу тоа обезбедување алтернативни начини за откуп на грозјето и отворање на дистилерија. Како гледате на тоа? Вака сега, дистилеријата ние бараме веќе 5-6 години. Али кога бевме пред 3 години во Ангропромет, Тиквишанка, кога беше премиер Зоран Заев, нели тогаш кога имавме средба, он кажа џабе вика ќе се прави дистилерија кога јас вие државата по упола цена купувала дистилат. Али сега ние притискаме за повардарија и онака е празен. Таму има удел и државата, има Ада Битола,
банката има и еземет штип. Така да државата да може нивните делови да ги откупе и тога уште одма сега, од другиот месец да може, да може да се работи на неа, за да можеме до есен да се активира. А ако не се активира дистилери, гроизето на 30 милиона ќе остане така. Или ако не најдеме начин, може да се укине. Средбата мислам дека беше добра. Ние, како лозоропроизводители, имавме три основни барања. Првото барање е производствена цена на грозјето. Второто барање е исплата за 30 дена, некако сега за 180 дена. И третото барање е реактивирање на повардарије. Значи, мислам дека луѓето што беа од Министерството и од Државната институција, Министерство за земјоделие, ги прифатија. Мислам дека ако се работи на исполнување на овие мерки, ќе бидат задоволни лозоропроизводителите, бидејќи, како што е моменталната ситуација, се е поскапено во репроматериали, почнувајќи од ѓубре, заштитни средства, работна рака и не знаеме ни, още третата рата не ни е исплатена од ланската реколта, да знаеме за што ќе работиме и која производствена цена е на грозјето, на винското грозје во теквишијата. Од подолго време правевме пауза, и сега еве со новиот министер имавме ветување дека работите ќе тргнат кон подобро, дека ќе има некоја си подвижна цена на грозјето, цената малце да рипне, значи мора да се изнајде некој начин како да се изфинансира тоа грозје и да се најде стран производ, некој кој што може грозјето да го купе, да го мора некој начин да се најде да се испадне од оваа каша која што сме сега. Цена која што ќе биде утврдена пред самата берба и цена која што ќе утврдува колку чини килограм грозје. Да, значи, како што кажа и претходните здруженија, значи, цена по килограм грозје да се утврди и да се најде, сето ова покачување што дојде сега, да се изнајде едно решение кое што може на лозаропроизводителите да имат некој бенефит, некој, како да кажам, има зошто да работат, фактички. Иначе, тука сакам да ги поздравам министерот, да го поздравам министерот Николовски, кој што предходно работевме, но заедно имавме добра соработка и дека сега ќе имам доверба во него и мислам дека ќе се изнајде некој монасип. Лозари, како гледате на новиот закон за вино кој што се подготвува и она што ви го пренесија, задоволни ли сте од она што го содржи законското решение и ќе биде набрзо ставено на јавна расправа? Јас тука го немам видено тој закон и не знам, треба да го видиме па да разговараме за тоа. Треба да не викнат, да учествуваме и ние во тој закон, па да видиме што се случува. Иначе, предходно се носеа некои такви заклучоци, закони, кои што ние не учествувавме и не знаевме што се случува. Сега мислам дека ќе изнајдат начин како и можност да учествуваме и ние во тие средби.